На тема „Зборуваме гласно против насилството врз жените“, утре вечер ќе се одржи трибина во Штип. Целта е да се подигне свеста кај граѓаните по сите немили настани кои изминатиот период се случија во државата. Врвни професори ќе бидат дел од трибината на која ќе имаат свое излагање, за да не се повторат настани како случајот со малата Вања, настанот во Карбинци или пак свирепото убиство на жената во Кочани пред два месеца. Би сакала да ја информирам јавноста дека утре вечер во 19 часот во салата на Советот на општина Штип ќе се одржи трибина на тема „Зборуваме гласно против насилството врз жените“. Со оглед на последните случувања, убиството на Вања, настанот во Карбинци, пред два месеци имавме свирепо убиство на жената во Кочани, кое што дури ни институциите не успеа да ја заштитат од нејзиниот партнер. Сметаме дека насилството е навистина премногу присутно во нашето општество и настани од ваков тип се повеќе од неопходни. Трибината е во организација на Унијата на жени на ВМРО-ДПМНЕ во соработка со Централната комисија за труд и социјална политика. Говорници ќе бидат гости од Скопје, професорот Лазар Јовевски од Правниот факултет на УКИМ и госпоѓа Бети Живадиновиќ, социјален работник. Во оваа прилика Серафимовска ги покани граѓаните да бидат дел од трибината и да се подигне свеста кај населението. Денеска на случајни минувачи се поделија и флаери со цел поголем дел од граѓаните да присуствуваат и да бидат дел од трибината.